Алармантно! Секој втор пациент со рак на дебелото црево на лекар се јавува предоцна, односно дури откако болеста дошла до стадиум на неизлечивост. За жал, пациентите што ги оперираме се во исклучително висок стадиум, односно стадиум 3, се 75% од пациентите, тоа значи веќе болест која што ги зафатила и лимфните јазли, така да тоа е еден голем ограничувачки фактор. Ова е голем проблем, зашто доколку се открие на време, оваа болест во над 90% од случаите е излечива. Тестови за скриено крварење, кои што се важен едно диагностичко средство во онаа фаза од болеста кога што може да се помогне најмногу на пациентот. И секако дека она за што се бориме е скрининг програмите кои што се недоволно застапени во нашата земја. Но за соодветен третман на овој вид на рак, освен на времено откривање, неопходна е и нова опрема. Самите апарати имаат лимитирано време на користење, значи одреден број на пациенти после кои што тие се амортизираат, така да би било добро кога би можела фреквенцијата на обновување на оваа апаратура да биде почеста. Годишно во Македонија се откриваат околу 500 нови случаи на рак на дебелото црево, од кои околу 400 завршуваат фатално. Ризик фактори што влијаат за појава на рак на дебелото црево се лошите животни навики, дебелината, пушењето и алкохолот.